Е, последното нешто што одекна минатата недела и го пренесоа скоро сите душебрижни медиуми и портали. Велам портали и нагласувам, затоа што тешко дека сите портали можат да се сметаат и за медиуми. Значи, веста е тоа дека Игор Џамбазов, имено како и многумина други, имал земено кредит од неодамна пропаднатата банка и безмалку го направија човекот криминалец. Но тој не остана должен, не дека никогаш не бил, ама секогаш се одолжил, нели? Значи, не остана должен, потенцирам, и се огласи на Фейсбук на свој начин, секако за да ги упати сите тие онаму кај што им е и местото. Па затоа, еве, јас сега ќе му се обратам директно нему. Абе, другарче, си имал, значи, кредит, а? А ме лажеш дека не можеш да ми се јавиш на телефон, а? Е, со месеци се немаме чуено. Знаеш што? Ќе ме налутиш. Ќе ме налутиш, па ќе ти дојдам таму кај што си, оти знам кај си. И ќе мораш со месеци да ме чуваш ко што тебе те чува едно време. И треба да го чуваме, бе. Еден е, еј! Затоа, ај немојте да се клошарите и немојте да оговарате. Немојте. Тој што има преживеано за еден живот, таквите како вас не можат да доживеат па ни 10 животи да живеат. Тие, таквите, знам, знам јас, не можат ниту на оваа да се насмеат, ама сите други можат и се смеат, па затоа и ќе не чекаат. Тука да, и следниот викенд. Чао на сите!